Осум угостители во Тетовскиот регион заработиле кривична пријава за работа во внатрешниот дел на објектите. Бидејќи според протоколите за работа за време на пандемија, треба да работат само летните тераси. По контролите на Државниот пазарен инспекторат во содејство со секторот за внатрешни работи Тетово, биле затворени 39 објекти, а за 22 биле изготвени платни налози. Оно што е карактеристично е дека собствениците на објектите во градот се подисциплинирани и обично има само пречекорување на работното време, додека во селата најголем број од објектите се нерегистрирани. Периодот од 27.5, значи кога влегува во сила протоколите, Државниот пазарен инспекторат има извршено вкупно 551 инспекциски надзори. Имаме издадени 42, значи опомени за непочитување на протоколите, 22 имаме платни налози, 39 затворени објекти и имаме издадени 8 кривични пријави. Во поголемиот дел има нерегистрирани угостители, кај некои други има повише лице на маса и за работно време. Само вчера од страна на инспекторите биле контролирани 25 угостителски објекти, од кои два биле нерегистрирани. Нашата екипа беше на терен заедно со Државниот пазарен инспекторат. Се контролираше дали угостителските објекти кои служат храна и кафетериите го почитуваат протоколот за работа, додека полициските инспектори контролираа дали истите ќе затворат навреме. Во контролите учествуваат и полициските службеници на СВР Тетово. Од почетокот на рестриктивните мерки, речиси секојдневно се проверува дали истите се почитуваат, а за прекршителите следуваат казни. За констатираните неправилности се изготвуваат соодветни поднесоци, најчесто по членовите 205 и 206 од Кривичниот законник, додека доколку гостите или персоналот не носат заштитни маски, тога се применува уредбата на владата, односно членот 6 од оваа уредба со која се регулира носењето на заштита на лицата. Владата на вчерашната седница на предлог на Комисијата за заразни болести донесе измени на протоколот за отварање и работа на кафетериите и протоколот за отварање и работа на угостителските објекти за исхрана, со кои овие објекти сега ќе можат да работат според работното време, утврдено во нивните лиценци за работа, наместо до 22 часот како што беше досега.